Со цел стекнување нови другарства, денес Основното општинско училиште „Димитар Влахов“ Штип заедно со Основното училиште „Страшо Пинџур“ Карбинци организираа настан именуван како спортски игри, на кои учествуваа учениците од прво до четврто одделение од обете училишта. Имајќи во предвид дека во Карбинското основно училиште учат и деца од различна националност, одделенскиот наставник Цветанка Николова за нашата телевизија рече дека тоа не е пречка, туку богатство кое покажува дека дечињата различностите ги здружува. Денес со голема радост ја спроведуваме активноста спортски игри, заеднички помеѓу Општинското основно училиште „Димитар Влахов“ од Штип и Општинското основно училиште „Страшо Пинџур“ од општина Карбинци. Оваа средба претставува пример како преку спортот можеме да ги поврзиме учениците без разлика на јазикот на кој што учат. Наставата на повеќе јазици во едно од училиштата не е пречка, туку богатство кое ни покажува дека различностите не здружуваат. Денес сите сме победници, затоа што учиме да се почитуваме, да се поддржуваме и да градиме пријателства кои надминуваат училишни дворови. Наставничката Цветанка Алексовска од Основното општинско училиште „Страшо Пинџур“ Карбинци истакна дека ова не е само натпревар, туку и празник, бидејќи учествуваа и дечињата од различната националност. Денес сме сведоци на уште една успешно завршена активност, двете училишта, односно „Димитар Влахов“ и нашето училиште „Страшо Пинџур“, кое што изведува настава на македонски и турски наставен јазик. Преку спортот ние ги градиме вредностите на меѓусебно почитување, пријателство и соработка. Можам да кажам дека ова не е само натпревар, туку ова е празник на заедништво и толеранција. Сакам да упатам голема благодарност до сите ученици, наставници и сите поддржувачи кои што придонесуваат за еднакви можности за сите. Ние со децении градиме таа меѓуетничка поврзаност и толеранција. Инаку настанот се одржа во спортската сала на Основното општинско училиште „Димитар Влахов“ во Штип, а на истиот учество зедоа сите ученици од прво до четврто одделение. Преку овој настан сите дечиња истовремено се дружеа и другаруваа.